има една изрека која што вели дека виното не се раѓа во самата винарија, него се раѓа во лозовите насади. Сѐ започнува со визија. Во 1999 година името Хермес стана символ за промена, ветување дека македонската земја ќе го даде најдоброто, ако ја слушаме со почит. Дане Хермес Wine Estate, една од најавтентичните, би рекол, вински приказни во Македонија, бидејќи комбинирано заедно со мојот покоен родител Ѓорѓе Јованов Хермес, имаме преку 50 годишно искуство во областа на енологијата. Имено мојот татко се смета за еден од основачите на приватната винска иницијатива во Македонија, а потоа секако тоа наследство се пренесува од татко на син, би рекол, нели, ги следев неговите чекори и исто така се впуштив во патот на енологијата и еве, активно работам повеќе од 25 години во струката и сум и доктор на науки по енологија. Во свет каде што традицијата е темел, науката е нашиот компас. Доктор Дане Јованов го претвора дарот на природата во течна поезија. Секое шише е резултат на хируршка прецизност и енолошка страст. Значи, целокупното наше производство се базира исклучиво на сопствените лозови насади кои што се наоѓаат на микролокацијата Лепово, која што е една од најдобрите микролокации во Тиквешкото виногорје, а сите знаеме дека Тиквешкото виногорје е пак една од најдобрите виногорја во Република Македонија. Добре дојдовте во нашиот дом, во Пепелиште, каде дегустацијата станува приказна, а секоја чаша е покана за пријателство. Доживејте го винарството во неговата најискрена форма. Иднината на винарството и лозарството во Македонија, јас ја гледам секако преку оваков тип на приказни, преку затворен циклус од нива до трпеза, во нашиот случај до шише, и токму развојот и промоцијата на винскиот туризам, односно виното како такво, е најдобриот амбасадор за Македонија, за регионот, а секако и во Европа и во светот. Дане Хермес, хармонија на природата и занаетот. Нашето наследство, ваша приказна.